Меѓународни експерти ќе го бараат гробот на Александар Македонски во Свети Николе. Нивната цел е да ја потврдат хипотезата на хрватскиот истражувач Домагој Николик, кој пред три месеци ја кажа јавно. Моја хипотеза е ово да е овде гробница. Мојата хипотеза е дека овде има гробница на Александровата династија. Значи, Александрове. Ја чак верувам да према народним преданима, према неким. А според многу созданија, верувам дека се работи за самиот Александар. Па да би се могло чак радити о самом Александру. Станува збор за прв комплексен истражувачки проект на кој експертите почнаа да работат од денес. Обишли смо комплетни дел околу. Го поминавме целиот дел околу и добивме основни податоци што значи природа и можеме да утврдиме дали има разлика помеѓу природата и она што ние го имаме. И овога што имаме овде. Оно што сам својом опремом регистрирал овде. Она што го регистрирав со мојата опрема е присуство на електродинамични вибрации со фреквенција од околу 20 килохерци, што е многу интересно и ветувачко за истражувањето во иднина. Ниво и врло обечавајуќе за будуќе истражување. Меѓународните експерти во Овчеполе ќе работат во наредните неколку месеци, а во реализација на проектот се вклучува и музејот во Свети Николе. Ние пруживме целокупната логистичка поддршка за истражувачите од странство, заедно со локалната самоуправа. Дојдевме овде заедно со нив да истражиме, да проучиме дали овде нешто има или нема. Првите информации околу можното постоење на гробницата на Александар во Свети Николе се изненадување за жителите, но и причина за популаризација на Овчеполието. За прв пат слушаме како Хрватино изјави на телевизија дека ете постоја некоја си гробница. Нагло има посета, значи многу посета у задњо време, вие месец-два од Скопје, од каде не, значи секој дневно речи си. Луѓето се движат и паршуваат. Дека во иднина интересот ќе се зголеми, се надеваат и од локалната самоуправа. Се надевам дека ова што денес ќе почна, во понатаму ќе предизвика многу полемики, дебати и коментари, ќе ја заинтригираме целокупната научна, меѓутоа и светска јавност. Инаку истражувањата ќе се вршат на геоглифот во Овчеполе, Била Зора, Кнежје и мегалитскиот зид позади Богословец. Меѓународниот тим ќе користи методи потполно безбедни за локалитетите, природата и луѓето.